Следува ли втора официјална самоизолација за техничкиот премиер Оливер Спасовски? Откако директорката на Управата за јавни приходи, Сања Лукаревска, соопшти дека е позитивна на COVID-19, се поставува прашањето дали Спасовски ќе биде 14 дена изолиран. Оти вчера тој заедно со Лукаревска тераа партиска кампања во Куманово, каде заедно со кандидатите за пратеници од изборна единица 2 делаа заштитни маски низ градот. Спасовски се тестирал, на тестовите е негативен и вели дека ќе останал дома. Само што ги добив резултатите од денешниот COVID-19 тест. Тестот е негативен и немам никакви симптоми, а додека не ги добијам официјалните препораки од епидемиолозите, ќе останам во домашна изолација. А денеска, директорката на Управата за јавни приходи Лукаревска јавно соопшти дека има коронавирус. Таа на Фейсбук објави дека се тестирала поради работните состаноци кои ги имала со подпредседателот на СДСМ Мухамед Закири, кој вчера објави дека има коронавирус. Немам никакви симптоми и веќе сум во домашна изолација. Не можам да видам сигурна на каков начин сум го добила вирусот. Но сите контакти кои ги имав последниве денови беа со целосно почитување на мерките за заштита, со маска, на дистанца и со редовна дезинфекција. Во меѓувреме, еден по еден се множат министри во владата, но и функционери, кои се ставаат во самоизолација, повеста дека подпредседателот на социјалдемократите Закири е заразен. Досега, поради контакти со него во самоизолација заминаа министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски, вице-премиерката за економски прашања Мила Царовска, владиниот координатор за стратегиски комуникации Маријан Збрчанец, техничката министерка за внатрешни работи Славјанка Петровска, директорот на финансиската полиција Арафат Муареми, директорот на службен весник Маријан Костовски, но и градоначалникот на Чаир Висер Ганиу. Заев за сега вели дека нема потреба да биде во самоизолација, иако подпредседателот на СДСМ Закири е позитивен на COVID-19. Првиот човек на СДСМ, Залпа, истакна дека со Закири не се виделе 20-тина дена. Инаку, доколку епидемиолозите одлучат Спасовски да биде ставен во домашен карантин, тоа ќе биде втор пат техничкиот премиер да биде самоизолиран. Откако во април, по контакт со градоначалникот на Куманово Димитриевски, тој заедно со Филип Чујасмани неколку дена останаа дома.